Почитувани граѓани, попис на населението е исклучително важен за развојот на државата и тој ќе се одржи во април 2021 година. Со предлог законот за попис, кој е во собраниска процедура, овозможуваме спроведување на пописот според највисоките меѓународни стандарди на Европската Унија, статистичка операција која ќе ја реализира Државниот завод за статистика. Со предлог законот за попис имаме за цел оваа статистичка операција повеќе никогаш да не се третира како политичко прашање, туку како оперативно статистичко. Пописот нема и не смее да зависи од волјата на политичките партии и лидери. Видовме што значи тој пристап кога ВМРО-ДПМНЕ организираше попис во 2011 година, кој пропадна, а со него пропаднаа и пари на граѓаните. И денес, како опозиција, ВМРО-ДПМНЕ прави сѐ за пописот да не биде одржан. ВМРО-ДПМНЕ во собранието продолжува да се однесува деструктивно и неодговорно. Со илјадници амандмани, ВМРО-ДПМНЕ и опозицијата во собранието ги кочат дополнувањата во деловникот, кои имаат за цел да обезбедат работа од далечина на пратениците кои се во изолација поради ковид-19. Со стотици амандмани ги кочат измените на Законот за здравствена заштита и Законот за внатрешни работи. Ништо конструктивно од ВМРО-ДПМНЕ, само блокади, кочење и деструкција. Почитувани, СДСМ преку парламентарното мнозинство во собранието е подготвена во собраниска процедура да бидат разгледани поднесените амандмани од опозицијата со цел да се обезбеди уште поквалитетно законско решение. Со усвојувањето на предлог законот, Република Северна Македонија во 2021 година за прв пат по 19 години ќе спроведе попис на населението. Оваа операција не смее да се политизира, ниту да се одложува. Сите пратеници во собранието, особено оние од опозицијата, треба да се водат од одговорноста пред граѓаните и државата и предлог законот за попис да биде усвоен. Попис на населението мора да има и ќе има во април 2021 година. Благодарам.